Без врски и подврски, тој го освои светот со музика. Беше дел од големите проекти на големите оперски куки. По 15 години со својата Ана и нивните Максим, Софија и Лука се вратија дома. Таму каде што каменот најмногу тежи. Таму каде што велат им е на љубава. Сега има и нов предизвик. Стана директор на македонската опера и балет. Местото кое што значи се во областа во која што тој работи. Оперскиот пејач Игор Дурловски ја отвори душата пред камерата на телевизија Нова. Игор, како тргна се? Вие избравте операта или таа ви избра вас? Мислам дека се најдовме некаде на средина. Не, за разлика од некои останати колеги кои што од мали нозе имале дали во фамилијата или некој блиски им биле или се занимавале со опера, ке мене не беше тоа случајот. Ке мене беше случајот дека најчесто дома фамилијарни дешавки кои се случувале, јас сум бил тој кој што ја занимавал публиката, односно ја забавал публиката со пеење, зборувам кога бев мал. И секако, посебно од страна татко ми, свири армоника, таа желба ми беше истакната неколку години подоцна, кога почнав да се занимавам посериозно со музика, тоа е запишувањето во средно музичко училиште. И прв пат таму се сретнав со опера, односно со извадоци од опера, тоа се оперски арии најчесто кои што ги учиме. И мислам дека нема човек кој што почнал да се занимава со такво нешто, а не му била желба да застане на сцена. Така да тоа за почеток биле само желби, односно идеи дека може би еден ден ќе бидам оперски пејач, ќе застанам на сцената на некоја оперска куќа и таа желба не само што ми се оствари, туку фала му на Господ, успеав и надвор од државата во 20 на 30 на театри да настапувам. Да. Кога зборуваме за тој дел надвор од државата, во најпрестижните оперски куќи да се биде дел од многу големи проекти, што се треба за да се биде добар на сцена? Па пред се мислам дека треба дисциплина. Значи, еве да го тргнеме талентот на страна кој што е неизбежен, треба дисциплина, посветеност кон работата. Често ми се случувало да, ако сакам нешто премногу, да не го добивам. И сфатив во еден одреден дел од животот дека ако ги пуштиме работите да легнат или да течат сами по себе, нештата доаѓаат исто така сами по себе. И случајот кај мене, барем последниве десетина години, е так. Едно по друго нештата си доаѓаат. Мојот сон го остварив, да настапувам во западноевропски оперски куќи. Тоа ми се случи. Нормално, секој сака да напредува, човек не знае за доста. Меѓутоа, мислам дека тоа што сум си го замислил е веќе остварено и се што екстра доаѓа, тоа го сметам за бинго. Да. Каде се почувствувавте најубаво во кожата на оперски пејач? Па, не можам да кажам дека имам посебно место. Последните мои настапи во Државната опера во Штутгарт, ве прават може би нешто поеќе да се чувствувате како звезда, затоа што после завршеток на представа доаѓаат фанови, па се подпишувате, доаѓаат со спремни фотографии извадени од интернет, ви давате автограми. Тоа може би е нешто што ве прави малку поеќе да се чувствувате важен. Секако за мене, и верувам дека за сите останати уметници, не е важно каде настапувате, важно е дека да го дадете на денот на представата вашиот максимум и тоа мислам дека секој уметник го носи во себе, а исто така и јас. Ви се случило тука во Македонија некој да ви побара автограм после представа? Се случило, да. Имало и тука случаеви, да. Да. Не се сеќам се конкретно, меѓутоа да, имало случаеви кога. Меѓутоа не е така. Се во Штутгарт поинаку имате буквално после секоја представа фанови кои што ве чекаат. И тоа може да би поразлично. Кај нас е поинцидентно и тоа верувам дека кај нас ќе почнат љубителите да доаѓаат да чекаат автограми, посебно не мора да биде од македонските солисти, барем од гостите кои што доаѓаат од странство. Да. Која беше вашата прва улога воопшто? Прва улога на сцена ми беше Колин во Боени 1999, дебитирав на сцената на Македонска опера и балет. И ден денес тоа ми е најомилена улога и најомилена опера. Ете, гледате дека имате омилена. Да. И секако, мислам, не можам да кажам дека со специјално чувство би ја следил, меѓутоа кога ќе слушна музиката на Боеми ме подсеќа на тие прекрасни денови кога прв пат сум застанал на сцена и секако предизвика убави чувства кај мене. Освен што требаше да освојувате простори, нели неосвоени, нели секако во наводи во однос на вашата професија, требаше да освоите и нечие срце. Да. Беше ли тоа тежок процес? Па, не можам да кажам тешко или лесно.
мојот однос со сопругата беше прво пријателски, односно бевме заедно на факултета за музичка уметност, заедно студиравме во иста класа кај професорката Билјана Кимовска, Јовановска. Заедно настапувавме на сцена, така да имавме големи дружби и сето тоа некако постепено прерасна. Ама вие си знаеше, таа не знаеше што би рекол Тошо, или 50-50 беше работа? Без Мили тоа успешна мисија и се надам дека така ќе остане. Ние веќе сме долго време заедно, 99-та година, заедно живееме од 2000-та година, така да веќе сме 16-17 години заедно и мислам дека тоа е една солидна бројка, верувам дека така ќе остане и дека ќе бидеме заедно до крајот на живот. Секако. Освен освојување нели на сопругата или на незиното срце, само на шега требаше и нешто друго да ѝ кажат, ама не ѝ кажавте на време. Колку што знам, она дека ваш сон, освен тоа, нели, таа во вашиот живот, вие сакавте и многу деца. Да. Повеќе од три, да. Така беше договорот, нели? Да. Ама таа не знаеше. Па, на почеток не зна. Не си кажавте се. Па не си кажав, мисля се, да. Е, имаме три деца, нормата исполнивме, минимумот, така да може би ги работиме на случајот, па да зашто не го прошириме семејството. Ова го знае, Ана, или? Мислам дека го знае, да. Верувам дека ќе... Да. Кога ќе го исполниме? Да, и натаму ќе одиме па, се надевам, да, не е доцна, верувам, ние сакаш навистина и двајцата сме сакале голема фамилија, уживаме во тоа. Уживаме со трите деца, верувам дека кај се три таму четири не е голем проблем. Нема многу да смени, да. И сите во фамилијата сакаме, така да ако работиме на случај, верувам дека поскоро ќе може би имаме четврт член. Во однос на обврски, делење на обврски, Ана во едно интервју има кажано, никогаш не сум прифатила улога, ако за тоа треба да нели моите деца да бидат тажни, нели поради моето заминување, значи секогаш имало некаков баланс или компромис заедно тука и вие, нели. Во однос на тоа, не знам, не делење обврски толку, туку, не знам, Ана вели ќе ги однесам со мене на големи патувања кога било, па не знам, тоа е учење на комуникација со други луѓе, повеќе информации за нив, можно за спиење во друг креват, да. Па да не, нели, не ми е убаво и така натаму. Како вие на сето тоа, или каква е комуникацијата, како се договарате тоа да биде токму така? Па се е спонтано, во принцип, за да имате голема фамилија, а и двајцата родители да имаат кариера, а да се трудите да никој не страда заради тоа е многу тешко. Тоа е единствено доаѓа со организација. Ние се трудиме колку што можеме да бидеме поорганизирани. Најчесто еден родител е со децата, се делиме во конкретниот случај вчера, Ана се врати од Штутгарт, беше на 4 недели, спремаше нова премиера таму. И имаше случаи кога Ана ги зема децата со себе, имаше случаи кога едниот родител зема дете на едно место, другиот родител зема деца на друго место. Така да во зависност од ситуација сме ги делеле обврските и верувам дека децата не страдале заради тоа. Напротив, децата научиле повеќе култури, научиле повеќе јазици заради тоа, научиле дружба со дечиња кои што ги сретнат денес, а треба да се дружат веднаш. И мислам дека никој од нас не страдал, напротив, сметам дека сите сме добиле од нашите прошетки во странство. Имало една ситуација кога сме ги оставили двајцата децата, јас сум бил на еден континент, Ана била на друг континент, децата биле на трет континент. Тоа се случило еднаш и не може верувам дека да, е тешко. Е тешко затоа што знаете дека децата не се со вас. Mm-hmm. На далеку јас бе во Јапонија, Ана беше во Америка, децата беа во Европа. Mm-hmm. И е далеко, тешко кога знаете дека нити еден родител не е со децата, додуша тоа беше краток период, беше мислам дека недела десетина дена и верувам дека нема да има повторно такви ситуации. Да. Меѓутоа, сите знаеме да се справиме со дадената ситуација и ние и децата и верувам дека и понатаму така ќе продолжи. Знам дека вашите Максим, Лука и Софија не сакаат кога мама и тато пеат дома арии од класичниот репертуар. Сакаат кога подпевнуваат, ама тоа да се детски песни. Да. И на прашањето зошто не сакаат арии, тие велат тоа исто како да ве губиме, нели? Да, нешто, нели, најубаво. Тоа, да, најубаво затоа што често ни се случувало порано кога сме дома, едниот оди во работна соба да свири на клавир да вежба. Тоа значи дека ги запоставувате. Да. Тие го чувствуваат тоа дека се запоставени. Нормално тоа нас ние работа, никој не прашува затоа што една улога која што спремаме, прво мораме да ја спремиме да учиме на памет, а тоа се учи дома. И често се случувало додека се децата дома да го гледаат, да ја гледаат таа ситуација и тоа го сфаќаат како работа, кога ние пеемо прескари, го сфаќаат како работа. Не сме 100% посветени на нив и мислам дека тоа во главата им е врежено дека ние не сме тука за нив. Тоа е моје лично мислење дека
тоа е причината зошто нашите деца не сакаат да пееме оперскари. Меѓутоа верувам дека тоа ќе се смени, често се случува ги носиме на оперски представи, издржуваат по 3-3,5-4 часа на представа, ги гледаат представите претходно им објаснуваме ако има смрт, ако има некоја поексплицитна сцена да дека тоа дека не тоа е дел од театар, дека е дел од представа, дека ништо вистински не се случува, спремни се и верувам дека и понатаму ќе доаѓаат на представи, верувам дека повеќе ќе се занимаваат со музика, ги запишавме веќе во музичко училиште и мислам дека таа работа нема да им биде страна. Да, би сакале да бидат во овој свет, во вашиот свет? Па не сум посебно, немам посебна желба дека треба да бидат во мојот свет, можеби е полесно кога веќе ќе пораснат да ги определите, да им го трасирате патот каде да одат, затоа што многу ми е поедноставно да знам, да му кажам како или на кој начин да се справат со проблемите ако се работи за музика, отколку, не знам, да се работи за економија или за физика. Нешто што ми е странно. И немам посебна желба да моите деца се занимават со музика или со пеење, меѓутоа нема да ми смета ако се напатат на таква работа, а секако сметам дека учење на клавир или учење на соло пеење или учење на виолина е нешто што може би секој дете треба да го поседува, ако ништо друго, може би само заради општа култура. Така, детски песни, кој пее повеќе детски песни? Па, аз да признам, не пеам на детски песни. Зошто? А, на повеќе им пее, на децата не знам. Таа пееше порано, како дете пеела во Златно Славиќе, има голем репертуар на детски песни. Така се вади тата тогаш, да. добро се вади тата. Репертуар е нешто помал. И нешто не се трудам многу околу детскиот репертуар. Посебно затоа што знам дека сопругата ги знае поетето песни и мислам дека тоа им е доволно на деца. Значи, супишта, куќа, вие, Ана, Максим, Лука, Софија и тоа е веројатно неголимиот мир во душата. Да. Ама не знам дали ви кажа Ана дека таа сака и фарма. Да, кога сме кај супрочито. Не, тоа само не е измина желба. Не сам одамна сме сакале да имаме едно место кое што ќе биде мирно, тивко и ќе имаме голем простор каде што би можеле да имаме наша собствена фарма. Во Собиште мислам дека таа не е изварлива, затоа што имаме простор кој што е доволен можеби за нас, за да имаме убав двор, меѓутоа мислам дека нема простор за фарма. Можеби тоа во нека блиска иднина некаде малце подалеку од Скопје и нема смисла и за комшиите сад да ставиме фарма со Пашкана сака коза, сака зајачиња, сака да сте да биде регулар. Мислам дека тоа ни е премногу сега, меѓутоа во блиска иднина не мислам дека не е остварниво да некаде во близина имаме наш дел простор кој што ќе биде со повеќе домашни животни кои што ќе можат да ќе можеме да ги користиме, не знам, за јајца, собствени јајца, собствено месо. И така натаму. Верувам дека за секој еден човек е убаво да има. А имате бавча во Собиште? Имаме бавча, да. И кој во бавча се снаоѓа? За сега никој. Сега есеноска посадивме прво дрвца. Кој садеше? Имам еден дечко. Еве Иле, ќе го поздравам се. Јас мислам вие, Ана, тука јас, нешто. Јас сум покрај него секогаш. А, добро. Ана стално ме зеза, ќе кажам дека со Иле направивме ова, направивме она. Не, направи Иле. А направи Иле, јас само стојам и тонака контролирам дали е се окей. Меѓутоа, имам желба да помагам и верувам дека од сега од на пролет, кога ќе почнеме со вистинската бавча, од до сега сме имале, садевме само дрвца, дека ќе можам, ќе имам повеќе време да си помагам сам на себе, односно му помагам и на Иле. Да, и што би саделе тама, во бавча? Ке биде тоа, домати, така? Да, краставица, се што може да добиеме како зеленчев тука, би го имале, а веќе си засадихме слива, орев, костен. Тоа Иле садеше. Да, тоа Иле садеше. А вие знаете ли барам како потоа се одгледува? Тоа или Иле ќе биде тука за се? Не, Иле е тука секако, да контролира се, меѓутоа и јас веќе се информирав. Има можност, има литература, има интернет, така да веќе сум информира, знам како сте работите. Кога би имал повеќе време, би ги правил навистина сам нештата, меѓутоа навистина неам толку време за да можам да се посветам на бавча, да се посветам и на врските на работа и на фамилијата исто така. Така да. Знам дека кога би можеле да бидете композитор и да искомпонирате нешто, веројатно тоа би била некој дел од опера или цела опера, каде што бас и сопран ке се засакаат, ке се влюбат и ке бидат за секогаш заедно, нели?
Pa некој ден не ви ја краде Ана како тенор нон-стопна сцена, да. Така, нели? Добро, и тука имам предност. Аха. Еден од моите најдобри пријатели, односно соработници, е Сони Петровски, композитор, така да можам да направам нарачка кај него со протекција да ми напише такво нешто, ако има прилика да и такво нешто изведеме на сцена. Меѓутоа има и наслови кои што може да се најдат каде што бас и сопран може да видат и партнери на сцена. Би сакале ли да бидат на сцена заедно со Ана како партнери? Да, ние сме биле на сцена партнери. Кога вие ја зимате од тенорот, кога му ја крадете на тенорот, се шегувам. Не, немало таква ситуација, меѓутоа имало, сме имале еден од последните настапи била една турнеја во Германија, во Хановер и Берлин и уште неколку градови во Германија. Беше оперски арии од Хендел направени да бидат во една љубовна приказка. И тука и двајцата бевме партнери. И била една од ретките ситуации каде што сме биле двајцата партнери на сцена. Убаво е кога, нели, супругот може за својата супруга да каже дека ги освоила сите можни најпрестижни награди во незината област, нели, во областта на операта. Но дали се чувствувавте втор помалку вреден во однос на тоа? Дали или можеби треба и подршка да ја дадете, нели? Можеби тоа бил незиниот. Подршката сме имали двајцата, еден кон друг. Повеќе среќа, да речам, секако. Или да. Подобри улоги по. Да. Значи верувам дека секој човек кој што си ја сака фамилијата, односно кој што се чувствува како заедница, би бил среќен да има успешен човек покрај себе. Така било и кај мене. И секогаш кога едниот бил поуспешен од другиот, имало ситуации кога на едниот повеќе му тргнало, другиот бил на некое друго рамниште, било да едниот му помага на другиот. Значи, и како што викаат луѓето, ако комшијата ви е богат, треба да се радувате затоа што ако ви треба вас помош, можете одите да се. Така некој други да... комшија го. Може би, да. Било и кај нас така ситуацијата, да секогаш едниот на другиот може да му помогне и верувам дека е лудост ако некој смета за неуспех ако сопругата е успешен човек покрај себе. Така. И никош не сме чувствувале нити едниот нити другиот ривалитет. Прво затоа што не сме исти гласови, уствари прво затоа што сме сопружници, второ затоа што сме исти гласови и трето посебно кај мене затоа што кај басите како гласови се развиват после 40-та, 45-та година, тогаш се прави вистинската кариера. Значи имате време, така вие да ја кажете колку вредите, така? Да. Тоа е момент. Јас кажав на почетокот на интервјуто, да. Задоволен сум со тоа што сум го постигнал, затоа што првата идеја која сум заминал во странство е повеќе од реализирана. И да престанам денеска со пејање, ќе бидам задоволен од сработеното, затоа што сум сработил повеќе од тоа што си го замислил. Джони, од каде излезе тоа Джони ословување на меѓу вас и Ана? Тоа беше ситуација, мислам дека имаше во К-15, кога спомнате тоа, имаше Джони свитка една палачинка или нешто, имаше некоја ситуација и на зафрканци јас почнав да викам. Джони? Джони, после тоа. Обострано и сам мислам дека цело друштво се викаме. Джони? Джони, да. Да. А се разбирате барам колку да. Кој кому се обраќа со па, Джони? Па некогаш се случува да има недоразбирање, меѓутоа генерално се разбираме, да. Да. Како споменавте помош и помагам, нели, во однос на улоги кога има проблем, какви се проблемите на оперските пејачи? Што е она што ти треба како подршка од некој кој што исто така стои на сцена, па, нели, и носи улога? Прво е поддршка, тоа да го слушате другиот кога пее. Немате иста представа ако пеете една улога или било како кога спремате една улога, друга е резонанцата која слушате вие, друго е како слушат тој покрај вас. Доверба не можете да имате во секого, посебно не можете да имате професор ако шетате на 10 различни места, ако сте во годината на 10 различни места, и најчесто сме ние двајца еден покрај друг. И многу често знаеме да си помагаме да едниот работи со другиот, да слушни, да го поправи, да сработи нешто околу тие технички проблеми, да работиме на улогите и така натаму. А тоа е, верувајте, голема помош, затоа што ретко кој може да си најде човек од доверба и да го контролира така како што партнерот очекува, односно како што уметникот очекува. Така. И за крај на овој дел од разговорот, само ве прашам, споменавте неколку пати дека го одсонувавте веќе сонот. Но има ли некоја можеби улога? Има ли нешто што ќе ве направи најсреќен човек? Па најсреќен човек ќе ве направи ако имам убав пристоен живот. А улога која што ќе ме направи среќен, може би е Борис Годунов. Во Борис Годунов,
или Масне, Дон Кихот, Дон Кихот да го пеам. Така да тоа се некои две можеби неостварени желби, кои што верувам дека за една 10-15 години ќе ги... Се сум можеби во ситуација да можам да си поставам улога кој што ја сакам. Меѓутоа, прво не сметам дека е коректно, второ сметам дека имам време за чекање и сметам дека тоа се улоги кои што треба да ги изиграм нешто подоцна. Иако години наназад, 15-ти на години, бевте надвор од Македонија, сипак како е сега? Еве, некој време сте овде, ги знаете ситуацијата. Како е? Убаво ли е во кожата на оперски пејач во Република Македонија? Па не можам да кажам за сите пејачи, во мојата кожа е убаво. Посебно затоа што морам да кажам сега со новата функција како генерален директор на Македонската опера и балет, добро се пронајдов, се чувствувам пријатно, тоа е исто многу важно. Еуфоријата се уште постои и затоа се трудам што повеќе работи да ги направам сега во периодот додека таа почетна еуфорија трае и мислам дека кога ќе се канализираат нешто ти полесно ќе одат. Меѓутоа за мене како оперски пејач во Македонија да се вратам на прашањето е убаво затоа што пеам пред моја публика, пред публиката која што првпат во живот сум настапил, театарот на кој што првпат сум застанал да пеам пред луѓето кои што ги сакам и сметам дека за секој ден човек е за секој ден уметник е тоа едно од најважните нешта, посебно кога ќе се скомбинира со комбинацијата да настапувате истовремено на западноевропски или на светски сцени, мислам дека тоа што сте го замислиле е исполнето.